Дока е процедурата со дивоградбата во сатерасата на ВМРО ДПМН, не ќе има ли никакви нови активности со оглед на тоа што инспекторатот беше на терен, меѓутоа што може да се очекува? Ние редовни активности имаме нова поле, не само од аспект на дивоградби. Значи, увидов дека огромен проблем за граѓаните и бучавата, потоа загадувањето на воздухот, мислам најмногу на оние угостителски објекти, тие секојдневно се мерат. Денеска ќе објавиме кои угостителски објекти ќе бидат казнети затоа што измеривме и бучава поголема и загадување на животната средина, а конкретно на вашето прашање имаме уште 9 дена од истекување на рокот, нели дадовме месец дена, нема нови моменти, не гледам дека нешто се презима, пак кажав, целиот рок е даден за да самата политичка партија ги презети активности. Мене не ми е намерата ниту на општен центар да гледаме булдожери таму за да се постигне некаква друга поента. Не мислиме воопшто да влегуваме во политичката замка на целиот момент. Но ако тие самите не го отстранат, тоа што ќе направиме ние, се разбира.